Сложената административна процедура, обемната документација за аплицирање е причината за нискиот процент на апликанти за користење на средствата од европските фондови, познати како ИПАРД програма, тврдат земјоделците и сточарите. А имаше и една многу непопуларна работа се деси во препрошлата година во ИПАРД програмата, дори и средства што беа доделени на некои земјоделци, тоа мислам дека беа околу 57 на број, со искористени средства и беа земени и вратени средствата. Иако истите земјоделци сега добија на судовите, ги добија процесот затоа што беа во право, се уште средствата не се добиени. Решение на проблемот е во детална презентација на земјоделците сега по едноставните услови за аплицирање. Токму затоа надлежните од Министерството за земјоделство го практицираат серијалот презентации за новата ИПАРД 2 програма за годинава. Презентацијата денеска се реализира пред штипските земјоделци и сточари. Поделена во два сегменти, примарно земјоделско производство и преработка на земјоделски производи, присутните детално се запознаа како да дојдат до европските пари. Целта е квалитетното ниво на македонското земјоделство да е на линија на европското. Минимална вредност на на инвестиција на барателот е 3000 евра, а максималната вредност за целиот програмски период изнесува 1.500.000 евра. А кофинансирањето е минимум 60%, со кое се зголемува за ако е барателот млад земјоделец до 65%, и ако инвестицијата е на планински места, тогаш финансиската поддршка изнесува 70%. Освен земјоделците и сточарите како физички лица, може да аплицираат и правни субјекти. При дефинирањето на големината на корисникот се користи препорака од Европската комисија, која што е во упатството, а не големината на капацитетот не се утврдува согласно тековната состојба од Централниот регистар. За подсетување, за првиот ИПАРД искористени се само 15% од расположливите средства од европските фондови за унапредување на земјоделството. Со оваа кампања, од ресорното министерство веруваат дека овој процент неколкукратно ќе биде зголемен.